гледачи, добро дојдовте во на новото издание на трето полувреме на 24 вести. Во ово издание на трето полувреме ќе се посветиме на нашата женска сениорска ракометна репрезентација која наредниот месец ја очекуваат квалификации за светското првенство во Германија идната година. Наши соговорници во на новото издание на трето полувреме ќе бидат селекторот на нашата селекција Симе Симовски, како и репрезентативката Теодора Керемичева. Останете со 24 вести и проследете го на новото издание на трето полувреме. Најдобрата македонска женска ракометна репрезентација наредниот месец ја очекува квалификацијски циклус за пласман на светското првенство во Германија, кое се одржува идната година. Предизвикот е голем. Македонија во групата 3 за противници во квалификациите ги има селекциите на Австрија, Исланд и Фарските острови. Селекција која воедно ќе биде домаќин во оваа квалификацијска група. Македонија со супер подмладен состав со искуство од претходните квалификации за европското првенство во Шведска годинава ќе се обиде да го демонстрира својот раскошен потенцијал кој веќе подолг период се најавува. Во евроквалификациите избраниците на Симе Симовски доживеа дебакл, 6 порази од исто толку и надпревари, но пред себе ги имаа силните ривали како Црнагора, Хрватска и Словенија. Останува отворено прашањето каква поука извлековме од претходните квалификации, дали овој млад состав на Симовски може да парира, а зошто да не биде и подобар од своите противници во мундијалските квалификации. Првиот човек на македонскиот ракомет Живко Мукетов во претходните квалификации истакна дека нашата селекција е составена од генерација ракометарки која допрва доаѓа и очекува да прерасне во конкурентен состав кој нашата селекција ќе представува на големите надпреварувања. Нови квалификации, нови очекувања, потенцијалот е огромен. Дилемата е кога тимот на Симовски ќе го покаже својот раскошен талент и ќе најави подобри денови за женската ракометна репрезентација на Македонија. Квалификациите за предстојните квалификации за мундијалот во Германија идната година, тоа ни се Австрија, Исланд и Фарските острови. Па кои се очекувањата според вас како селектор, според квалитетот што ги има нашата селекција? Прво би кажал еден прв печаток, наведом секој вели дека групата е интересна. Зашто е тоа интересно? Затоа што познавајќи ги квалитетите наши, можам да кажам интересна. Австрија, репрезентација која што години наназад, ќе почнам од неа да анализирам, години наназад гаат некој репрезентативен ракомет кој што бил секојаш во погорниот дел од ЕХФ табела, да ја кажам. Исланд гаат ракомет кој што во последниве години ги има низ Европа многу од играчи кои што играат и се вклопени во таа национална селекција. И Фарските острови на крај репрезентација која што најмалку имаме сознание. Имаме неколку видео анализи за Австрија и за Исланд, познавајќи го Исланд и од претходниот циклус кога имавме и два пораза, еден дома и еден гости. Репрезентација за респект и многу треба да се обрне внимание на неа. Австрија пак имаме анализи некои, совираме се уште надпревари кои што ќе ни користат во тактиката, меѓутоа тамо пак најмногу ќе зависи од самите нас на тој надпревар. Отвараме прво со Фарски острови, првиот надпревар ние. Треба да се фокусираме на тој надпревар, без разлика што немаме многу информации за нив. Пробуваме да собереме адекватен материјал. Потоа следува Австрија, каде што треба да се кружи максимално. Малте не и над 100% да дадат девојките. И следи на крај Исланд. Ако се анализираме, често зборам и на самиот тренинг и секојаш кој ги правиме овие анализи, ние треба самите да се анализираме, нашата репрезентација, нашите девојки. Ако не го пружиме на што го работиме и што го тренираме, тогаш джабе ние се. Има квалитет во репрезентацијата, меѓутоа тој квалитет само на овој терен одека може да се покажува. А вака со зборење се наведум грешка. Како течат подготовките на нашата селекција во пресрет на мундијалските квалификации?
Подготовките во моментов се добри. Имахме два надпревара со Црна Гора договорени, тие заминаа позади нас, сега имаме некоја недела која што следи од 20 ноември. Правиме едни базични подготовки за се организираме два надпревара со репрезентација која ќе ни овозможи да се подготвиме уште подобро од она што сме досега, да ни одговори на некои работи кои што ќе ги чекаме од Австрија, од Исланд и од Фарски острови. Меѓутоа, многу тешко ни оди со договарањето. Сите репрезентации мата не се на некој начин договорени и имаат надпревари кои што се однапред договорени. Овие денови би требало да се знае со кого би одиграле два надпревара. Ако не, тоа ќе биде со некого од домашното првенство, дали ќе биде тоа машка екипа, дали женска екипа, ќе биде. Така, но веќе имавме два порази од Црна Гора на гостински терен во рамките на ЕХФ неделата. Па кажете ми како селектор, што извлековте од овие два надпревари? На првиот настапивте со најсилна составчина, а на вториот со комбиниран. Така. Првиот надпревар беше надпревар за да се пробаат двете репрезентации. Имавме некаде снага, пак се повторува оно истото, 45-та, 47-та, 50-та минута, да имаме некој поволен резултат и за тие 12 минути да дојде да се изгуби, ако веќе одиме на победа или на пораз. Ако гледам играта во нашата репрезентација, може да се донесе еден заклучок и често го повторувам тоа. Секогаш кој имаме дисциплина добра во одбрана, тогаш има и напредок. Или пак обратното, кога имаме дисциплина во напад. Оние технички грешки кога се намалуваат. Меѓутоа, млад тиме и секогаш се понесени од топката, понесени од брза реакција која што сака да не реализираат, меѓутоа тога се греши, нормално. Так. И тука е малку незадоволството моје, каде што често им сугерирам да пробаат да легнат тога што пета, да не брзаат у такви моменти, него едностано да се размисли, затоа што сите репрезентации за нас се поискусни, многу поискусни. Така, имав забележано дека на списокот ја нема Ивана Саздовски, нашата интернационалка од Германија. Па која е причината, зашто е таа изоставена? Во репрезентацијата нема изоставени, едностано секој играч е добре дојден. Била и она на поширок список. Меѓутоа, имаше некое мало недоразбирање кое што би требало, според мене, во иднина и тоа да се реши. Така да, он игра во одлична форма во Германија. Незината екипа на прво место, ја пратам исто. Секој надпревар дава, па малте не, над 7-8 до 10 голови. И во иднина би сакал да биде и она во составот, па ќе видим. Так, селектор, колку помага интернационалното искуство на дел од ракометарките кои што се интернационалки на вака млад состав кој што во моментов ги има Македонија? Па, тоа е она што го говоревме. Искуството наше е релативно многу младо, многу слабо. Сега отидоа неколку ракометарки да собираат некој интернационално искуство кое што им треба време. Сите оние селекции кои што ни беа противници до сега, за оваа година дена јас дека сум селектор, се многу поискусни од нас. Сите имаат богато интернационално искуство, ние немаме тука. Ние немаме таков надпревар кој што можем да се пофалам дека, пример, во месецот имаат 4-5 такви јаки надпревари и да собираат искуство. Ние едвај собираме 4 до 6 надпревари годишно во нашата лига, а камоли надвор да не разговарам. Многу сме тенки тука и нема напредок. Меѓутоа пробуваме да се солидизираме. Од она што може да го заклучам, значи Македонија се уште бара противници за периодот во ноември, да, пред квалификациите, меѓутоа преговорите одат тешко. Одат бавно, одат тешко, затоа што сите репрезентации, ќе се повторам пак, имаат веќе однапред договорено. Ние сега пробуваме да направиме за наредната година договараме надпревари. Има турнири каде што се бараат репрезентации. Меѓутоа, до сега бевме малку и околу таа логистика, да кажам, повлечени. Сега вклучуваме уште луѓе кои што ќе работат на таа тема.
Ете, ја вклучив му репрезентацијата и Карверска, која што има едно ракометно искуство како играч и како спортски директор, мислам дека ќе помогне многу во репрезентацијата. Се мачи и оно како директор да најде репрезентацији. А не само тоа, и околу другиот дел, мислам дека ќе помогне многу. Така, минатите квалификации за пласма на Европското првенство во Шведска, која годинава ќе се одржи, имавме скоро од максимални 6 порази. Да. Каква поука извлековме од овие квалификации? Поуката која е? Ние сме една репрезентација која што немаме голем ростер на играчи. Значи, тоа е тоа што цело време ме мачи, меѓутоа немаме друго чаре. Рековме дека ќе се помладува репрезентацијата, настапуваме со тие помлади ракометарки и се дава шанса алтене на сите. Меѓутоа, за да направиш поголем успех, да се квалификуваш, потребно е да има база некоја поискусни ракометарки кои што ќе ја задржат тој континуитет. Меѓутоа, немаме во моментов, така да настапуваме со тие. Таа е таа цирка 45-50 минута каде што ни паѓа концентрацијата и тука се прави тој резултат негативен за нас. Ја имавме на Словенија дома 27-20, изигравме, не успеавме да победиме. Со Црна Гора 47 или ми се чини 50, тука беше, водевме 27-17. Па за многу кратко време 6-7 гола примивме и го изгубивме над преварот. Со Хрватски исто така, меѓутоа тоа е едно искуство кое што ќе треба девојките да го собират и да не ни се повтора во иднина. На тие грешки, ние што сме ги направиле сами, да ги анулираме во иднина. Па ќе пробам, ќе се потрудим. Ја споменавте последната фаза од надпреварите, каде може би Македонија треба да ја подобри играта. Дали во прашање психолошката подготвеност на ракометарките или пак физичката? Бидејќи токму во таа фаза од надпреварите се забележува пад во играта. Значи, и физичката, и психичката фактор, психичкиот и физичкиот, се големи, голем удел има во нашата игра. Тоа не се повтори во март месец на квалификациите во јуни. И им сугерирав и на девојките дека не сме физички доволно подготвени. Ајде, тогаш немавме во македонското првенство многу надпревари. Али оваа година веќе излегува надвор, па таму треба да работат на тој физички план. А со безброј такви надпревари, па и психата ќе им се подобри. Значи, нас ни фалат многу надпревари. Тоа не е. Тоа што можам да го забележам при составувањето на репрезентацијата, се чини дека Вардар и Металург се уште се некаков начин стоп на селектирањето на репрезентацијата. Се уште пласираат во репрезентацијата потенцијални или сегашни ракометарки? Па, во изминативе години, ако направиме една анализа, ќе видиме дека Вардар и Металург работат само со млади пионерски школи. Во изминатите 10 години, македонскиот женски спорт општо е многу паднат на многу ниско ниво, а и тука го метнувам и ракометот. Во оваа работа само Вардар и Металург се уклучени и затоа и вадат девојчини. Меѓутоа, многу тешко ни оди со таа селекција, затоа што и тука потребни ни се надпревари за нивна едукација и што е можно побрз развој. Работиме напорно на тоа. Имаме многу мал број на ракометарки на кои што може да се осврнеме, меѓутоа тоа е тоа. Ние сме мала држава и ќе треба тие да ги негуваме и да ги подигаме што е можно на повисоко ниво. Да, тоа зависи и од нас, меѓутоа и од нив. Колку немањето на условно кажано неквалитетно домашно првенство може да придонесе или да одмогне во селектирањето на ракометарките, односно резултатите на нашата женска ракометна репрезентација? Па има примери каде што примери ве Црна Гора ќе ја земам и таму има две екипи и толку е. Да. Јуто бе и европски, и светски и се. Да. Тоа има надворешни надпревари, идеја на турнири, да посетуваат други градови каде што помали дечини шо пионери, па нагора се надпреваруваат. Сега полека приматот и ние тоа го работиме. Значи, се носат девојчињата на различни турнири каде што собираат што домашно, што меѓународно искуство. И тоа треба трпение, многу време треба за да се дојде до резултат. Што од нас самите, што од новинари, што од јавноста, што од сите потребна е една стварна поддршка која што знам дека оди тешко.
Ако некој сака најмногу, тоа сакаме ние, спортските работници. Меѓутоа не оди преку ноќ ништо. Каков е здравствениот билтен во репрезентацијата во рамките на овие подготовки? Моментално веќе помина и кај делата, сега следи месец дена во немавме никакви повреди, дека работевме тие два надпревара и 7-8 тренинга се одработе. Во комуникација сме со сите ракометарки, сите се во одличен тренажен процес. Мислам дека ќе дојдат исто така спремни. Веќе се поискусни. Указ има на грешки дека репрезентацијата не е одека да им се подига нивната физичка спрема, него едноставно треба да бидат физички спремни. Тој дел мислам дека ќе го подработат како што треба и да настапиме со техничкиот план на обработка на двете репрезентации, трите односно. Така. Во кој дел од играта според вас треба да подобриме, треба да го подобриме пристапот на теренот? Пристапот дали треба... е во прашање одбраната? Според мене одбраната треба да ја подобриме. Вие во минатите квалификации потенциравте дека треба да се работи на одбраната, меѓутоа издвоите дека таа е во добра фаза на развој. Меѓутоа престои долга работа. Престои долга работа затоа што ни се потребни играчи кои што ќе го сватат она што го бараме да имаме препознатлива одбрана. И често тоа го зборам ја и у клуб, дали во било кој клуб работам, сакам да имаме препознатлива одбрана која што едноставно ќе се воодушевува секој кој што ќе гледа. Ракометот е контакт спорт и нормално поагресивен. Ако настапиме со таква една агресивна, дисциплинирана и јака одбрана, тогаш и резултатот ќе се дојде полека сам по себе, затоа што со тоа нападот го подобруваш. Едноставно психички си по-растеретен и нападот можеш да го одработиш како што треба, дисциплинирано, так, нормално. Так. И мораме и на нападот да се обрнеме внимание, па тама пак ги правиме тие некои технички грешки кои што искусни репрезентации, како Црна Гора е да напомнам, ги казнува за 3 секунди ти дава гол и тука ти паѓа психата. Така. Така, на тие контри и полуконтри. Така. На двете страни мораме значи, да обрнеме внимание, али повеќе на одбрана. Така, споменавме претходно дека имаме релативно млад состав, но колку е тој перспективен и квалитетен за да донесе резултати во иднина? И колку би траел тој период на развој на нашата селекција, која што е млада, меѓутоа колку период би требало да траја? Неблагодарно е да се каже, пример, работиме со репрезентативки или репрезентација, која што јас ја познавам 5-6 години. Бев тренер на овие девојки во јуниорскиот тим, мада ги пренесуваме полека, ги насочуваме во сениорскиот тим. Неблагодарно е да се каже граница, година 2-3-4. Зрелост они ја добиваат некаде 24-25 година од нивниот век, каде што треба да почнат да го даваат плодот од оно што го работиме. Меѓутоа максимумот има играчи кои што играат и до 35-37 години. За жена е многу, али 32-34-35 веќе има играчи кои што играат и тука се најсупериорни, најдоходовни да ги кажам. А овие 20-21 година, девојки 19, има нека се релативно млади и пак ќе потенцираме тука. Ни треба многу време и трпение за да ги изградиме како личности ракометни. Тоа значи 4-5 години најмалку треба да бидеме, дали сум јас тренер или некој друг, не е битно, треба да бидеме трпеливи само и да ги гајме. Ние немаме други ракометарки. И се перспективата која бараме тука, тие се перспективни во моментот. Нема други некој кој што... Мада не треба да спијат, она спортски кажано на тоа увод дека и без нив не може. Без секој се може. Ке дојде на нивно место некоја друга, некоја трета ракометарка која што од помладите генерации има 98 годиште, 2000-те и така. И следиме сите генерации. Каква е соработката со Македонската ракометна федерација и дали нашата женска ракометна репрезентација ги има сите потребни услови за големи надпреварувања? Во моментов имаме одлична соработка. Имавме планови некои кои што полека ги реализираме. Значи не оди тамо брзо. Сакаме да не направиме некои грешки како што имало во минатото. Сакаме полека да се изгради таа репрезентација што на играчки, што логистика да има добра позади неа.
и добар еден систем во Македонија да се работи. Значи, таа работа со федерацијата ни оди сега за сега добро и мислам дека поддршката ќе ја имаме, само треба да искористиме и да се наметне тој систем на работа. Така, веќе една година сте селектор. Така. Нашата репрезентација и едногласно бевте избрано од управниот одбор за селектор на оваа репрезентација. Каков е печатокот ваш после една година обавување на оваа функција? Па, изборот испадна да овие девојки малтене се тие од младинскиот погон, кои што така. Работиме, ја работам лично 5-6 години со нив, ги познавам доволно. Така. Успеавме да се квалификуваме на завршница на Европско првенство во Валенсија, тоа е после 20 гусар години прва репрезентација која што успеала да се квалификува од младинки. И бе пресекен на таа работа што успеавме, голема работа за македонскиот спорт. И така се удри еден акцент на овие девојки да се вложува во нив. Го дадоа максимумот, ги изработија подготовките, изработија Валенсија. Битно е што учествувавме на едно големо надпреварување таму. Е сега ако земам мојата работа како селектор, има нормално и падови и успони нагоре. Секогаш не сум задоволен, секогаш не сум разочарен, како што и општо во спортот. Меѓутоа во моментов сакам да направам некој успех, така да се предавам комплетно на работата, па ќе видиме што ќе покаже иднината. Така, селекторе, мислам дека се смени политиката околу составањето на тимот. Во минатото гледавме дека се натурализира ракометарки за да настапуваат за Македонија и да носат резултати. Сега ситуацијата е поинаква. Каков е вашиот коментар? Па има две-три варианти околу тоа. Меѓутоа, да натурализираш и да бараш успех, да работиш вака. Тој успех со натурализирани ракометарки е многу побрз да го изработиш. Овој успех, ако го изработиш, викам, ако го изработиш, е многу по-тежок пат, меѓутоа па многу поубав пат. Сами сме го одработиле, значи, нашата македонска јавност, мислам дека повеќе ќе се радува на тој успех, ако го изработиме, отколку со натурализирани на ракометарки. Меѓутоа, ќе работим. Така, првиот човек на Македонската ракометна федерација, Жујко Мукаетов, истакна за оваа селекција дека е перспективна и дека во иднина може да донесе резултати. Од она што гледам, имате сета морална поддршка од РАФОН во момента. Така, благодарност голема до председателот имам и јас и комплетно целиот стручен штаб. Мислам дека и многу други ракометни стручњаци се тука вклучени кои што делувале на овие девојки. Ја имаме поддршката. Бараме се уште луѓе кои што ќе се активираат во оваа репрезентација и во помладиот погон. Се прави еден костур кој што би требало да трае по наредни 4-5 години. Зборамо стручен тим што ќе биде активен на младински погон, на кадетски погон, на пионерски погон. И полека да го кренеме женскиот ракомет на ниво кое што заслужува Македонија да има. Така, селектора за крај, има ли Македонија светла иднина во женскиот ракомет? Доколку генерализираме? Со ова темпо, ако продолжиме со работа, да не видат Вардар и Металур, да се уклучуваат, а се уклучуваат и други ракометни центри низ Македонија, така. Како што порано постоеле Гергелија, Богданци, Струга, да. Кичево, Кавадарци, Куманово, има Велес, тогаш би имало светла иднина и мислам дека за многу кратко време, ја се кратко е релативно 2-3 години, би искачале девојки кои што ќе конкурираат на тој сениорски тим. Така, јас да ви се заблагодарам што благодарам на трето полувреме и ви посакам среќа во мондијалските квалификации. Керамичево во мундијалските квалификации за противници во квалификацијската група ги имаме Австрија, Исланд и Фарските острови. Фарските острови инаку домакин во овие квалификации, па кои се очекувањата според квалитетот
со кој што располагаме. Јас не сум кадарна да коментирам за квалитетот на ниједна репрезентација. Меѓутоа можам да кажам дека ако ја изиграме нашата игра, и ако постапиме според договореното, тоа е цврста и агресивна одбрана и организиран напад, тогаш би требало, тоест би можела да очекуваме и некоја победа. Како ти се подготовките за овие квалификации? Имавме ека недела каде што имавме два порази од Црна Гора, па што излековме од сето тоа? Ние сме релативно млада репрезентација, заедно сме околу една година. Единствено нешто што добиваме од оваа една година е повеќе искуство. Значи, само треба да бидеме борбени, да го оставиме срцето на терен и резултатите, мислам дека ќе се дојдат самите по себе си. Така, кажи ми, релативно млад е нашиот состав, па колку тој може да донесе резултати во иднина, со оглед на перспективността која носи овој состав? И сам рековте дека сме релативно млади, јас напоменав предходно, и како што напоменав предходно, ни треба големо искуство. Значи, треба да играме што повеќе пријателски надпревари, треба да тренираме уште појако и уште појако. Так. И тоа би ни било пресудно за некаков си успех за понатам. Колку период би требало да очекуваме за да овој квалитет на овој тим со кој што располага излезе на виделено едноставно? Бидејќи релативно е квалитетен, меѓутоа колку период треба да биде? Според мене би биле потребни 2 до 3 години за коцките да застанат на своје место. Така, важиш за една ракометарка за која јавноста вели дека си иднината на македонскиот женски ракомет, па како се снаѓаш со овие предизвици? Искрено да ви кажам, многу ми е мило што има такви мислење и јас само се надевам дека ќе оправдам таа доверба на луѓето. Така, ја да ви посакам среќа во квалификациите, се надеваме на успех. Благодарам многу. Тоа беше на новото издание на трето полувреме на 24 вести. Следете ни и наредниот понеделник во истермин со почеток од 19 часот и 15 минути.